Доближување на европските и светските стандарди, поголема безбедност и сигурност во железничкиот сообраќај, енергетска заштеда, заштита на животната средина. Ова ќе бидат само дел од придобивките од набавката на четирите нови електрични локомотиви. Договорот денеска го потпишаа Македонски железници Транспорт и претставници на кинеската компанија ЦРРЦ. Инвестицијата е вредна над 8 милиони евра. Парите се обезбедени од Европската банка за обнова и развој, а се реализира во рамки на проектот за обнова на возниот парк. Оваа обнова, како што кажав, на овие локомотиви е после 40 години. За Македонски железници, што ова ќе значи, не само значи обновување на или зголемување на бројот на возниот парк на локомотивите, туку тоа ќе значи и доближување до тие европски и светски стандарди. Набавката на новите локомотиви ќе значи и подобрување на квалитетот на услугите во товарниот превоз за стопанството во Република Македонија, но и меѓународната трговија. Од кинеската компанија се заблагодарија на соработката со МЖ и истакнаа дека Македонија е важна југоисточна железничка транспортна зона. На почетокот на новата 2017 година, Македонски железници од нашата компанија ќе набави електрични локомотиви, што за нас претставува особена радост и гордост на почетокот на новата година. Во името на вработените на ЦРРЦ компанијата, ја користам оваа прилика срдечно да изразам огромната благодарност за укажаната доверба од ваша страна. За поддршката и посветеноста на Македонски железници и на сите присутни ви благодарам. Од МЖ информираа дека во планот за набавки биле предвидени три електрични локомотиви, но заради ефикасно спроведување на проектот за обнова на возниот парк, успеале да направат заштеди на претходно спроведените проекти, со што оваа набавка има можност да ја зголеми за плюс една локомотива. Ова е втор проект што го реализира македонската влада и кинеската компанија, по првиот за набавка на шест нови патнички возови. На потпишувањето на договорот присуствуваа и државните секретари во Министерствата за транспорт и врски и за финансии, како и амбасадорот и конзулот на Народна Република Кина во Македонија.